Вице-премиерот за европски прашања Бојан Маричич со оценка дека опозицијската ВМРО-ДПМН ниту сега, а ниту по изборите има намера да ги изгласа уставните измени и со тоа да го продолжи патот за членство во Европската унија. Постоја два начини да се дојде до потребното мнозинство, истакна тој, или ВМРО-ДПМН како политичка партија да одлучи да даде поддршка, или како што тоа беше случај со преспанскиот договор. Маричич со оценка дека не е убеден дека и по изборите ВМРО-ДПМН ќе го продолжи процесот на евроинтеграциите. Нашата цел е да го завршиме тоа, идеално е со целосна поддршка на опозицијата и ние кон тоа целиме година дена, но не ми се чини по она што го кажува лидерот на опозицијата, не ми се чини дека искрено сакаат ни сега ни по изборите. Ето за после тоа да биде изговор, и јас сум убеден дека ќе биде така, да биде изговор дека ВМРО-ДПМН не може да гласа за уставни измени, бидејќи во кампањата ветиле дека нема да гласаат под бугарски диктат. И потоа да влеземе во една заблуда дека е возможно да добиеме подобар договор и да чекаме и да прегба. Тоа го кажам лидерот на опозицијата. Но утре, една недела по одржаната расправа за уставните измени, во земјава доаѓа високиот американски дипломат Габриел Ескобар, кој очигледно е во мисија да се постигне договор за усвојување на уставните измени. Покрај средбите со високите државни личности, председателот Пендаровски и премиерот Ковачевски, сепак вниманието најмногу ќе биде насочено на исходот од разговорите што ќе ги има со Мицкоски. Тој вели дека оваа посета е набарање од владата да врши тортура и притисок. Посетата на господинот Габриел Ескобар, ја ценам како секоја друга посета. Тоа што сега се обидува власта, посетата на господинот Габриел Ескобар да ја представи како посета на, условно кажано, дипломатски булдожер, кој што тука е повикан на помош од владата да врши тортура и притисок, тоа е веќе слабост на овие криминалци во владата. Тортура и притисок во 21. век никој не врши, а и да вршат притисок и тортура. Тогаш одбрале погрешни соговорници. Седницата за уставни измени е прекината од страна на председателот на собранието Тала Џафери се додека не се обезбеди потребното мнозинство за нивно изгласување. Опозицијата бара таа да продолжи и потребата од измени на уставот да бидат ставени на гласање.